Со театарскиот ораториум од вечната приказна за Ромеј и Јулија, музичко-сценски спектакл во чија реализација ќе бидат вклучени повеќе од 200 македонски и интернационални уметници од сите жанрови, вечерва на античкиот театар во Охрид ќе биде подигната завесата на 52-то поред издание на фестивалот Охридско лето, најголемата музичко-сценска манифестација во земјава. Носител на овој театарски колаж е Народниот театар од Битола во партнерство со театарот од Охрид, македонската опера и балет и театарот Вера Комасажевска од Русија. Сушност ова е втора представа во античкиот театар. Отворањето на античкиот театар беше пред десетина години со Одисеја и ова е после толку години првпат еден во основа театарски проект да го отвора Охридско лето. Признанието за нас е големо, бидејќи самиот факт дека што ние играме на отворањето ги потврдува нашите вредности, бидејќи знаеме кои се големи имиња во изминатите години играат на отворањето на Охридско лето. Правиме напорите понатаму да ја најдеме формата да живее овој проект. Предизвикот бил голем за сите. Во двојна улога, како изработувач на костимите за преку 200 лица од разни уметности споени во едно и како уметнички директор, Мицевски задоволен. Имаме прилика за прв пат нашиот театар да биде дел од еден толкав проект, во смисла со толкав број учесници. Минатата година бевме поканети да го затвориме Охридското лето, а годинава значи имаме честа да го отвараме истото, што значи дека довербата на институциите, на авторите, на сите оние што го финансираат и помагаат ова да се случи е голема. Кореографот од Хрватска вели никогаш досега не работел на нешто вакво. Оно што е мене лепо во цему томе е како... Она во што јас се гледам убавината во сето тоа е какво е движењето на еден театар, неговиот говор и како се нагласуваат еден со друг и создават една слика, која за мене е всушност нешто ново. Една слика која е заправо за мене на неки начин нешто ново. Балет, опера, театар, музички перформанс. Кој ќе доминира вечерва во античкиот во Охрид го прашавме Князот од Верона. Мислам дека ќе доминира целокупната представа. Не сакаме да го поделиме, немаме никаква намера таква. Мислам дека навистина ќе биде испакована една многу интересна сценска реализација, која ќе биде и добра и за публиката, и за критиката се надевам. Дадилката немала проблем да се вклопи, бидејќи и приватно има една Јулија и еден Ромео. Это когда смешение происходит, смешение. Сето ова што тука го правиме е надвор од сите наши искуства. Им благодарам на тие што го смислија цел тој микс на драма, балет, опера. Ретко кога сум го видела, а камо ли учествувала. И уште попријатно е што сите сме славјански луѓе. Ми все при всем, при том, славјански луѓе, ми... Основата е земена од Шекспир како драма, балетот од Прокофиев и делови од операта Ромео и Јулија на Груно. Ова за мене означува една голема вистинска вредност, новоформираниот театар заедно со машкиот дел на екипата од Охрид, да биде дел од оваа копродукција, овој голем спектакл, за кој сметам дека ќе биде навистина нешто што до сега не било видено. Таткото Капулети во проектот влегол сосема неочекувано, но се испоставило како добра одлука. Емоции, переживани и тоа вообще... Поврзаноста во оваа приказна на драма, балет, оркестар и опера е како едно прекрасно уметничко патување. И оркестра, ета даже... Такое средни какому-то удивительному путешествию. Двојазичноста во представата, надоврзувањето кога запира македонското продолжува руското е и смешно и интересно. За разлика колку и да тврдиме дека театарот не познава нели јазични бариери, односно не постојат јазични бариери, сепак јазикот е јазик, а театарот освен се друго е нели говор. Да, помалку смешно, но тоа е многу интересно. Штом се снаѓаш во руски, зашто не и во кинески? И тука некаде или секаде мајката на Ромео. Иако е малку како мајка на Ромео, се сметам себе си за равноправен учесник во целото Ромео и Јулија, затоа што поводот, причината и изведбата на ова представува нешто толку големо што едноставно не можете да се издвоите себе си како еден мал или понезначаен дел во целото. Дел од драмската програма на овогодинешното Охридско лето ќе биде и сензацијата на македонската театарска сезона 2011-2012, представата Хенри VI на Шекспир во изведба на Народниот театар од Битола, што ја представуваше Македонија на театарската олимпијада во Лондон во Шекспировиот театар Глоб.